Мозок, въобще не можем да схватам како не ти е досадна оваа твоя игра. А нормално дека на тебе ти е досадна, бидејќи оваа игра бара интелигенција? Што знам јас? Ја обично играм Counter-Strike. Али ова твоево Age of Empires въобще не ми е јасно. Нико, знам дека е тешко. Во ова игра треба да создадеш држава, да освоиш територии и да организираш власта на овие луѓе. Земи оружје. Ајде сте ме да се јаде. Здраво. Аби Нико, овие пак теја да та? Аби ти уште не си го стасал Александар Македонски? За сега ги бркам границите на цар Самил, а не на Александар. Добар ден. Не се плаши, бе, не сум ја инспекција. Тереонот ми е тука. А, фин. Шо планираш со ова, бе, дечко? Кој? Ти, бе. Како што планира? Шо планираш, бе, шо ќе биде ова хотел, кафана, дискотека? Ова? Да, бе. Ова не е моје. Како не е твоје? Па чие е? Ова е... На Самуел е? Кој е Самуел? Презиме има тој? На цар Самуил. Тоа е Струмица. Не. Абе, тоа не ми кажува Струмица. Он има хотел у Струмица исто. Лаком газе. Хотел у Струмица, овде видиш шо направили гостов карабина. Ново компоновани бизнисмени. Извинете, бе, прашам нешто. Зошто сте вака облечени? Па Јулија, бе, дечко, летна гардероба. Да не имате некоја врска со овој од Смоларе, кафанџијат? Кој кафанџија, бе? Да не ти личам на некој? Па, не, мислам, во начинот на размислување, да. Се викало така, од памет ми извадевте. Што правите овде, наречнико?
Овде ги замислувам границите на Самојловата држава. Знаете, во негово време, средновековната Македонија се протегала од Сава и Дунав, од Коринскиот залив до Јадранското море. Нико, сигурно ова било Самојловото царство. Мозок, цар Самојл сигурно вежбал на Age of Empires. Ама што сте беше ово? Од Улав, ум не купувај. Джиги? Да? Што се случува овде? Овде се случува Охридскиот маратон, кој што секоја година традиционално се одржува овде во Охрид и ги собира сите светски пливачи. И нашиот шампион Јоцке се надпреварува. Јоц, вака, има стрмет во грб 15 метри во секунда. Платеш траектори од 32 степени, 12 минути и 1 секунда. Со 70 завеслување во минута, 100% си прв. Мозок, джаве се трудиш. Една го мојот тренер, го чека. Сокол, климе се уште прв? Да, прием. Ајде, климе. Дај, климе, пливај, климе, да. Пливај, климе, со рацете малку, да. Фино, климе, браво, климе. Одлично, климе. Пливај, климе. Климе ни е фаворит оваа сезона на маратонов. Доста добро момче, јако плива. Цврсто момче. Пливај, климе! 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 Ај да ти бам, денот да ти бам. Климе! Дај друго дете! Друго дете дај! Дај! Јеби га се! Оди на јук, на море. Еве сега идам. Како е, адмирале? Добро, дете, добро. Што? Ова е кормило. Знаеш што е волан во кола? Да. Е, па тоа е кормило на брод. Да. Да, да. А ова што е? Тоа е вартометар. А како се уклучува? Тука на дугмето не чепен. Не чепен ништо, само гледа. Не чепен. Адмирале, може јамо се ползам? Може, зашто да не може. Сакаш? Капитане, ке ми кажете ли нешто за езерото? Нема проблеми, пиле све што сакаш, све знам за езерото. Мали, значи, правец Свети Наум. Договорено? Да. Кормилото го држиш добро и уживај. Така? Рачките чепкање никако. Не, така? Не, шанса, ајде, не. Ајде, држи тука другата рака, така. Значи, држиш правец, добро е? Добро, одлично, ајде. Езеро. Значи, 2 милиона години. Не, 2 милиона е... Ан. Значи, над 4 милиона години. Знаеш колко се 4 милиони години? Многу, многу, премногу. Југе на земјава немало езеро око се родило. Па, значи, по-старо од нас.
по-старо, прадедо мој да ни биде. И да знаеш, тоа ти е Морзео азбука, вие не знаеш ти уште ќе ве научам ја тука. Езерото настанало со вертикално пропагање на почвата, како Байкалското езеро во Сибир. Да, и го викаат Македонско сладководно море. Има површина од 358 км квадрат. Да, и личи на голем морски залив. А колко е длабоко езеро? Длабоко? Е, сега види вака. Најдлабоко те меѓу Пештани и Трпеца. Имам мјурено и мерено со метро 288 метра. А иначе, кошо ике на сред езеро, тоа значи просечна длабина, ти е 157 метра. Аха. Да, да. А има ли во Охридското езеро пастрмки? Пастрмки? Пастрмки има најмногу, ама имат и јагоди, белвици, едно време имаше ајкури, имам три ајкури видено комали, вакво качка, после порасна дујаци, грунци, абе шо не, значи колку риби има? Најмногу риби, а? Шо мислиш? Да. Охридско езеро е еден од најголемите резервати во Европа, мислам биолошки. Да. И како едно од најстарите езера на планетава. Има внатре има прастар животински свет кој на друго место не може да се најде. И може, душе се наоѓа во форма на фосили. Е, јас сум наш едно, две. А во езеро има уште 17 видови риба. Да, да, а 10 од нив ги немат нигде на друго место. Да, да, летницата и белвицата ги имат само овде кај нас во Охридско во езеро. Знаеш кога се шобришвите табла? Па со сунгер, знаеш дека тука имаме Охридски тркарезен, сунгер шо никаде го нема. Добро, го има на Тиберијско езеро и на Пајкала, но не по овде. Што правиш бе, Нико? А, брод возам. Кој ти даде? Капетанот на брод. Само ми рече да не ги чепкам овие две рачки. А зошто? Тоа се рачки за газ. Ако ги чепнете, бродот ќе лети. Затоа не ги чепкайте. Деца, рачките не чекат. Е, сега, ако не сте мирни, ќе веслате, така е? Точно, точно. На ова место, кај Свети Наум, Брим се влева во Охридското езеро. Ева. А, излегува, истекува точно кај Струга. Со тоа, Брим го прави Охридското езеро проточно, а со тоа бистро и чисто. Ноќнего, а колку време му треба на езерото сусема да прочисти водата? Па види, бака, некои мои колеги пресметале дека за 7 години езерото сосема ја менува водата. За 7 години? Да, да. Еј, и Нил ја поплавува пустината секој 7 години? Ајде,
А мене секој 7 минути ми се грицува по нешто. Како сум се навежбал? А не ли ова бе најубавото место на светот? Свети Наум имал право што тука го изградил манастирот. Не ли? Мозок, знаеш што? Свети Наум го претркал цар Самуил за ова место. А ја знаете ли вие приказната за манастирот? Сега. Е. Свети Наум шетал ни цела Македонија. Да? Го подучувал народот како да ја обработува земјата, како да ја одгледува стоката, а со разни лекови ги лекувал луѓето од многу болести. Патувајќи така, дошол до Охридското езеро кај село Љубаништо. Тамо наишол на еден земјоделец, богат со земја и добиток. Има многу голема мак, му рекол селанецот на мојата 20 годишна керка, на едната нога и тече раната. Јас ќе излекувам, рекол Наум, и ја излекувал девојка. Затоа, од богатиот трговец побарал да заколенем биво. Неговата кожа да ја исече како врвка и колку што ќе може да опфати земја со неа, и да му ја даде за да подигне манастир. Така е изграден манастир. Така? Добрината со добрина се плаќа. Изволте. Добар ден, разбираш. Добар ден. Брат, кажи. Дай да нарачамеш, сагам да те питам. Јас ти редко довагам тука заради професијата ми е таква малко чудна. Те не гледам. Не ми дозволява да довагам. Отиме за вас такви муабети. Вот сте биле вакви, сте биле онакви. Не любези сте биле, не знам. Ви ти шо обав човек си. Любомора. Любомора, шо да ти кажам. Интуитивно, ако сакаш веро, ако сакаш немаше пред да одам, знаех оти е така, разбираш. Еми шо, како да види, ваква убајна имат на друго место? Заш за тебе не кажам, оти не си уреду, бе? Туку слушај, ај не ме ландаре ногу, него нарачи најшо, оти имат гужба овде. Гледам вчера две момички расправат ногу, многу се пијало макијато тука, модерно било. Едно макијато ќе се напијало. Абе сега макијато, цела маса се иш тука, едно макијато земи, касни нешо, бе, капитал, онда се свртит нешо.
Им шо касни нешо лапни, те и аз, не ли сакак тај ваше специалитет пастрамка да мачам тај коновар преска у жилцата кошила? Вика, нема риба. Кој нема лове? Е, па нема лове. Како нема лове, јас ке ти не остаја бе тој два дена работа, ќе ти најдам јас. Се и тука да не си мрднал. Важи. Шо преш ти има на тука? Шо преш? Ловам риби бе, батка. Со шо ловиш? Со урда бе. На урда? Абе, ај не туку сме, излегај, истај се одма тука. Истај се, оди ваму. Оди ваму те граднам со прачки, оди, оди, оди ваму. И кажам јас урда ваму. Оди ваму. Слушај. Е, шо би да разбираш? Абе, слушај. Риба ке јаеш. Да ти донесам јас тебе имам јајца со чушки, урда, тази имам. Знаеш каква имам? Да касниш, да пораснеш, бе, добро. Ти нормален ли си, бе? Јас 250 км довозам тука за чушки и за урда, бе. До тука ми е на мене од чушки и од урда, бе. Не мора да јаеш, бе. Не мораш. Ак не хиш да пробаш специалитет, ти донесам едно парфе тука и терај си работа. Шо не знаете понуда да најдете? Епа, 250 км за урда и за чушки. Нико, штета што наам умрел. Да беше жив, може би ќе најдеше лек и за твојата интелигенција. Еј, што е ова? Ова е кирилски и глаголски напис. Датираат не деко од 12-тиот век. 10-12. Да. Се сметаат за најстарите словенски писми. Дечки, дојдете да видите нешто. Наум е погребан 910 година. Ова е неговиот гроб. Луѓето веруваат дека се уште се слуша шукањето на неговото срце.
Deca, ajde! Ajde, brzo! Treba da odime u antički teatar, brzo se oblikujem! Ajde! Drugo krojat buvcite, drugo mačarot.